Господине Заев, пет или шест колешки пратенички, минатата година, како излеземе на говорница тука, добиваме многу слични закани, не можам сега да ја кажувам содржината на заканите за кои што ги добиваме. А јас го пријавив случајот кај министерот за внатрешни работи, исто вака беше пратенички прашања, немам досега. Па нели таму ги откриваат во МВР, не знам како. Немам, не, сакам да ви кажам. Сакам да ви кажам една друга. Вие сте премиер, ние сме пратеници. Јас сум свесна дека она што го говорам на некој нема да му се допадне. И еве, мора да трпиме некои и такви, не се согласувам со такви вулгарни зборови, апсолутно, мора да покажеме величина, но сакам да ви кажам дека ние пријавивме, еве јас пријавив кај министерот за внатрешни работи, нема решение на случајот. Нема решение. Закани и вулгарни зборови колку сакате. Во однос на одговорот што го добив за македонската нација дека е млада, пак округло па на ќоше, зошто, господине Заев, се плашите да кажете нашата нација, нашата македонска нација, ние сме точно нација која што можеби подоцна од сите формирала држава, ама не значи тоа дека својот идентитет не го чувствувала со векови наназад. И зошто се плашите, а јас го знам одговорот зошто, заради договорите со соседите, зошто се плашите да кажете дека античката историја не е ексклузивно право на јужните соседи? Таа е испреплетена. И ние, кажа колешката Магдалена Манаскова, многу подобро ги знае работите затоа што, нели, се занимава со тоа. Кажа дека нашата етногенеза има и од антика до денес. Зошто се плашите тоа да го кажете? Затоа македонскиот народ не ве доживува како човек кој што едно говори кога оди во странство, во соседните држави, а друго говори тука пред нас. И пак не кажавте, пак не кажавте. Нашата, како мислите дека нашата нација, што мислите, од кога мислите дека е формирана? Не може да е формирана од кога е формирана државата? Сме имале ние македонски идентитет, сме го учеле тоа. Барем ја мислам дека од исти учебници учеме. Благодарам, господине Заев. Не сум задоволна од вториот дел на вашето прашање, а од првиот дел, еве, ви кажувам дека сите ние неколку пратенички имавме закани, но ништо од тоа. Го пријавив, тоа беше минатата година. Благодарам. Благодарам, пратеник.